Добар ден. Денеска започнуваме една многу интересна тема, за која што верувам дека голем дел од вас имаат и основни познавања, а тоа е темата Програма за мултимедијални презентации. Денеска ќе се запознаеме со поимот за мултимедија и мултимедијални презентации, но и ќе видиме како можеме да подготвиме кратка презентација. Кои се цели на овој час? Целите се, значи, да се запознаеме со основните карактеристики и примената на програмата за мултимедијални презентации, да препознаваме, разликуваме и објаснуваме поими мултимедија, да разликуваме што е мултимедијална презентација, а што е интерактивна компјутерска презентација, да видиме што е слайд, кои се елементите на слайдот и така натаму. Ќе започнеме со тоа што е презентација. Презентација представува активност со која се покажува и објаснува содржина на одредена тема на поединци или на групи луѓе. Односно, да се презентира одредена идеја пред поголема група на луѓе. Презентациите може да бидат изведувани во живо, но може да бидат поставени на пано, да бидат прикажани на телевизија и да бидат поставени на интернет. Оваа презентација е подготвена во една од можностите за изработка на презентации и е снимена во видео форма. Што представува пак компјутерска презентација? Содржината, презентацијата која има содржина што е креирана со компјутерска програма во вид на слайдшоу се нарекува компјутерска презентација. Најпознати програми кои што ни овозможуваат работа, односно изготвување на мултимедијални компјутерски презентации се Microsoft PowerPoint од пакетот Microsoft, Impress од пакетот OpenOffice ORG, а во изминатиот период се појавуваат и онлайн алатки кои што ни овозможуваат исто креирање на интересни презентации, а тоа се алатките Prezi, Canva, Geniali и така натаму. Е сега да видиме што е мултимедијална презентација, а што е интерактивна мултимедијална презентација. Мултимедијална компјутерска презентација е презентација која во својата содржина има различни податоци. Што подразбираме под тоа различни податоци? Значи, во својата содржина има текст, може да има цртежи, фотографии, табели, диаграми, видео, звуци, говор и така натаму. Интерактивните пак компјутерски презентации содржат и хиперврски, кои овозможуваат избор на содржини, менување на редоследот на содржини и комуникација со корисникот на презентацијата. Многу често се случува компјутерската презентација да ја раководи човек кој што се нарекува презентер. Треба да внимаваме дека презентерот не мора да биде и автор на компјутерската презентација. Кои се основни елементи на компјутерската презентација? Основен елемент е слайдот, односно содржината на компјутерските презентации е поделена или е представена во слайдови. Тие во одреден редослед се прикажуваат еден по друг во вид на слайдшоу. Слайдшоу е приказ на слайдовите од презентацијата еден по друг со одредена брзина. Што може да биде објект на еден слайд? На еден слайд може да се поставуваат различни текстуални и графички објекти. Тие може да се уредуваат и форматираат по големина, по форма, по позиционирање, по тема и слично. Што е текстуален објект, а што е графички објект? Текстуален објект е пишан текст, а графички објект може да бидат цртежи, фотографии, украсно пишување, графикони, диаграми и така натаму. Исто така, како еден од елементите на презентацијата, може да бидат и ефектите. Во презентацијата може да се поставуваат звучни и визуелни ефекти.
Визуелните ефекти може да бидат поставени како ефекти на премин помеѓу слайдовите или да бидат ефекти на анимација, односно движење на објектите кои што се поставени на слайдот. За разлика од визуелните ефекти, звучните ефекти се најчесто пропратни ефекти на видео ефектите. Е сега ќе започнеме со изучување на програмата за мултимедијални презентации, односно ќе видиме како изгледа прозорецот на мултимедијалната на програмата за мултимедијални презентации. За да ја активираме, одиме на копчето старт. Ќе почекаме, ќе ни се отвори стартното мени и на него ја бараме програмата Microsoft PowerPoint. Еве. Кликнуваме еднашка на неа, доколку ја имаме иконата на десктоп, тогаш треба да одиме со маусот на неа и да кликнеме двапати. Сега ќе ни се отвори прозорецот на Microsoft PowerPoint, односно програмата за мултимедијални презентации. Што е карактеристично за овој прозорец, односно што е карактеристично за оваа програма. Досега работевме во програми за обработка на текст, каде што работевме со листови, тука кажавме дека работиме со слайдови. Пред нас го забележуваме прозорецот на Microsoft PowerPoint, односно во горниот агол, во горниот дел, се извинувам, е лентата со име, каде што го пишува името на презентацијата и програмата. Во десниот горен агол ги имаме копчињата за минимизирање, максимизирање и исклучување на програмата. Овде го имаме офис копчето, имаме табови Home, Insert, Design, Animation, Slideshow, Review и View. Она што е најважно е дека кога ќе се отвори програмата, прво ни се отвара насловниот слайд. Секоја презентација има свој наслов. Еве, ќе напишеме ние програма за мултимедијална презентација. Значи, треба да знаете дека секоја презентација започнува со мултимедијална, со насловен слайд, во кој што го пишувате насловот, а долу пишувате кој изработил. Забележувате дека изгледот на овој слайд е со бела позадина. Доколку сакаме да поставиме некаков дизајн на презентацијата, одиме на табот дизајн и овде ни се отвараат наредби кои што ќе ни ја уредат позадината на слайдот. Значи, во првиот дел имаме page setup, имаме ориентација на слайдот, дали сакаме да биде портрет или landscape, најчесто презентациите се во ориентација landscape, а овде ги забележуваме кои дизајни ни ги нуди самата програма. Доколку кликнеме на копчето на стрелката надолу, можеме да ги видиме слайдовите кои што ни ги нуди оваа програма. Потоа се враќаме на копчето Home и треба да избереме нов слайд. Што друго можеме да кажеме за нас, за оваа, да речеме, овој прозорец? Во средината, значи се наоѓа слайдот во кој што работиме во моментот, а од страната имаме слайд панел каде што се појавуваат слайдовите кои што ги имаме во презентацијата. Доколку сакаме да внесеме нов слайд, одиме на оваа копче овде New Slide. Кога ќе кликнеме на стрелката надолу, ни се појавуваат типовите на слайд. Значи, прво имаме насловен слайд, потоа имаме содржина и наслов, имаме слайд со заглавие, имаме тип на слайд во кој што можеме да внесеме две содржини, можеме да внесеме тип на слайд каде што ќе направиме споредба, можеме да внесеме само наслов и така празен слайд, и така натаму. Значи,
кога ќе се започне со правење на презентација, најважно од се е да имаме замислено како отприлика таа ќе изгледа, односно како таа ќе се движи. Еве сега ќе избереме ние еден слайд, тип на слайд каде што имаме само наслов. И тука внесуваме, нели, пишуваме на наслов. Во овој дел овде можеме да внесуваме и некои графички објекти, можеме да внесуваме сликички и така натаму. Доколку во моментот кога сме го внеле слайдот, размислиме и сватиме дека сакаме да го смениме изгледот, тоа можеме да го направиме преку копчето Layout и можеме само да кликнеме на оној тип на слайд кој што сакаме да биде нашиот слайд и тој веднашка се внесува. Еве, тука ќе ставиме програми, па долу можеме да ги наброиме. Нели, кажавме Microsoft PowerPoint. Значи, овој слайд е слайд во кој што имаме набројување. Наслов и набројување. Така да забележувате дека доволно е да кликнете Enter и набројувањето се подесува само. Доколку сакаме да се движиме ни слайдовите, тоа го правиме овдека од страната на слайд панелот. Во програмите за мултимедијални презентации важат истите наредби како што важеа и во програмите за обработка на текст. Доколку сакаме оваа презентација да ја снимиме, тоа ќе го направиме со кликнување на копчето Office button, каде што ни се отвара мени во кое што имаме наредби. New ни е копче кое што ни овозможува да се отвори нова презентација. Со избор на опцијата Open, ние избираме веќе постоечка снимена презентација. Со Save ги внесуваме тековните промени. Со Save As ја снимаме презентацијата во некако формат или под некое ново име. Наредбата Print ни овозможува да ја изготвиме, да ја подготвиме презентацијата за печатење. Ние сега во моментот потребно ние да ја снимиме. Кога ќе кликнеме на Save, се сеќаваме дека документот кој што е отворен и кој што не е именуван, без разлика дали ќе стиснеме на копчето Save или Save As, прво ни се отвара копчето Save As. Тоа значи дека мораме да ја именуваме оваа презентација. Еве, нека биде, сакаме да ја снимиме на десктоп, кликаме на десктоп и тука го пишуваме името и потоа стискаме Save. Доколку направиме некои промени, еве, додадеме нов слайд, празен, во кој што понатаму ќе работиме или ќе внесеме некаков објект, еве ќе избереме објект insert shape, еве ќе внесеме некаков облик, двонасочна стрелка. И сега доколку сакаме да ја снимиме презентацијата под ново име, тогаш ќе избираме опцијата save, а доколку сакаме само да ги снимиме промените, доволно е да кликнеме на ова опција алатка во форма на дискета што се наоѓа во горниот лев агол, односно која што ја има функцијата на за снимање. Се надевам дека ова ви е познато, а доколку имате некои нејасноти, можете да ме контактирате на Edmodo преку порака во на Edmodo или преку порака на Дзидот на вашата група. А како домашна, ќе имате во следнава недела да подготвите презентација во која што ќе направите разлики помеѓу смартфон и таблет. Односно, во една презентација од 4 слайда, вие ќе ги представите разликите помеѓу смартфонот и таблетот. Се надевам дека ви е јасно барањето.
Ви благодарам.